Училишниот час ќе трае помалку од 40 минути, додека учебната година може да заврши и порано од предвиденото и наместо 6 месеци да трае 3 месеци. Министерството за образование и наука го поздрави донесувањето на измените на законите за основно и за средно образование, со кои владата ќе може да носи одлуки за начинот на одвивање на воспитно-образовниот процес во вонредни услови, на дел или на целата територија на земјата. Според измените на законите, организирањето на наставата со физичко присуство на учениците ќе биде можно само ако се исполнат критериумите и условите, согласно протоколите и планот за одржување на наставата за основните и средните училишта. Министерката Царовска посочи дека за првпат се воведува правото на настава од далечина, кое досега не било регулирано, и посочи дека учењето од далечина нема да се случува само во вонредни околности. Таа смета дека со осовременувањето на образовниот процес, овој тип на платформа може да биде корисна и за ученици и за континуирано учење на наставниците. Ова се само дел од законските измени, кои вчера со 61 глас за беа изгласани во парламентото, со кои се овозможуваат исклучоци од редовно воспитниот образовен процес, и тоа во повеќе случаи, во услови кога има утврдена кризна состојба, прогласена епидемија, односно пандемија, пожари, поплави или други големи природни непогоди. Од Министерството посочуваа дека законските измени биле подготвени врз основа на студии од меѓународни организации, додека за успешен почеток на учебната година усвоени се протоколите и планот, според кој во тек се подготовките во основните и средните училишта за почеток на наставата од 1. октомври. Министерот Филипче денеска изјави дека Комисијата за заштита од заразни болести останува на препораката дека училиштата може да почнат со работа. За сега останува препораката дека училиштата може да почнат со работа. Го пратиме функционирањето на градинките и велиме дека секојдневно практично ги пратиме бројките, епидемиолошките мини случувања во однос на појава на мини кластери во рамките на поединечни и општини, за да во таа смисла може да интервенираме или да даваме дури и некоја на таргетирана препорака во некој еден одреден дел од земјата, значи не на територијата на целата земја, и тоа не само врз основа на бројката, туку и врз основа на епидемиолошките податоци. Во однос на препораките на Комисијата за заразни болести за дневниот престој, министерот нагласи дека се уште се чека од МОН да ги достават бројките на деца кои ќе користат дневен престој по завршувањето на наставата, и изјави дека очекува и тоа прашање да биде затворено во следните денови.